Donesen je nov zakon za besplatna pravna pomoć, čija implementacija i funkcionalnost treba da obezbidi poefikasen pristup do pravdata i pravičnata zaštita na pravata na najranljivite kategorije na građani. Новиот закон ќе обезбеди повеќе придобивки, со кои ќе се подобри заштитата на правата на граѓаните, вели Благица Киров, правничка во невладината Ехо во Штип. Најважните придобивки се во лиснувањето на условите под кои што граѓаните ќе може да добијат бесплатна правна помош во однос на приходот, во однос на имотот, понатаму проширување на правните области, така што со мали исклучоци, речиси во сите правни области граѓаните ќе може да добијат бесплатно застапување од страна на адвокат. Тоа би значило ослободување на корисниците на овие услуги од плаќање на високите судски и административни трошоци. Опфаќање на сите трошоци во постапката, значи трошоците за судски такси, административни такси, наградата за вештачење нема да бидат на товар на граѓаните, туку на товар на Министерството за правда и државниот буџет. Со новиот закон граѓаните ќе може да добијат бесплатна правна помош без утврдување на финансиска состојба во определени случаи, како и во итни постапки во кои треба да ги заштитат своите права. Незадоволните граѓани може да поднесат приговор до Министерството за правда. Предвидена е двостепеност на постапката во која ќе се добие бесплатна правна помош. Утврдени се обврските на сите даватели и бесплатна правна помош и на граѓаните како корисници на истата. Примарната правна помош е проширена во опфатот, вклучувајќи ги правните клиники при правните факултети како даватели на примарна правна помош. Секундарната правна помош предвидува да се одобрува бесплатна правна помош и во постапки пред лица кои вршат јавни овластувања, нотари и извршители. Сето ова придонесува кон еден поодржлив и пофункционален систем за бесплатна правна помош. Стариот закон беше на сила цели 9 години. Од невладината Ехо во Штип вела дека тие, како и сите областини издруженија, ќе ја следат примената на новиот закон и ќе ги детектираат слабостите за кои дополнително ќе бараат решение. На 200 граѓани лани попарале бесплатна правна помош за остварување на своите права пред институциите во канцеларијата на Ехо во Штип. Најголем дел од барањата за бесплатно застапување се во делот на семејното наследство, имотно-правните односи, но и заштитата на децата. Новиот закон за бесплатна правна помош ќе почне да се применува на почетокот на октомври оваа година.